Наместо договор, намалување на тензиите и стопирање на секојдневните протести, по изјавите на ресорната министерка, на претседателката на Пензионерскиот сојуз и последно на премиерот, македонските пензионери стануваат уште погневни, поревултирани и порешителни да не одстапуваат од своите барања. Велат, протестите не само што продолжуваат, туку може дури и да се радикализираат со блокирање на патишта. Протестите на пензионерите се најголемиот срам за оваа влада. Луѓе во осмата деценија од животот и со 300 болести во себе да протестираат полиците на оваа жештина молејки за леп. Срамота и гревота, колку не понижија. Невиден срам за власта, стари лица да питачат за лепче, а тие горе да јадат бифтеци и мува да не ги лази. Брука сте, кај ќе ви оди душата? Министерката и премиерот нека пробаат да живеат со 10-12 илјади денари, па да видат како е да си ем гладен, ем болен. Силно уверени дека имаат законско право за линеарно зголемување на пензиите, за 3.500 денари веќе од септември, порачуваат дека веќе се организираат за сами да си ги испратат барањата до Уставниот суд. Исто така, тие не одстапуваат и од барањето, прво да биде направено линеарното зголемување на пензиите, подеднакво за сите пензионери, а дури потоа да има зголемување на минималната плата за работниците. Сдруженијето, владата, министерството и фондот да се усогласат, да смогнат сили, да го удоволат това барање на пензионерите. Воспротивно, ние сме во преговори со адвокати и еминентни универзитетски професори да разговараме и ние не сакаме тие да ни поднеса барање до уставен. Ние ќе си го поднесиме барањето ако имаме право. А сметам дека имаме право, пошто сме и ние државјани на Република Македонија. Јас имам 23 стаж, кој ми ја пресметуваја пензијата, се сметало од 15 до 25 една ставка. Со 13 години останав неплатен стаж и последните години работев на не на пола работно време, туку со платени придонеси на пола и то дојде до израз да земам 12.300 денари. Револтот кај македонските пензионери кои веќе половина месец секојдневно се по улиците во речиси сите градови во Македонија во услови на изгор температури кулминираше на почетокот од неделава со масовниот протест во Скопје. Вториот ваков протест, доколку не се исполнат нивните барања, минималната пензија да биде 18.000 денари плюс зголемена за 3.500 денари за сите, како и повисоки надоместоци, македонските пензионери го најавуваат за 27 септември, кој е и ден на пензионерите. Инаку во Македонија има 339.000 пензионери. Повеќето од половината од нив живеат со минимални пензии до 13.000 денари.